Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата на општина Берово ја бојкотираше третата седница и не учествуваше во работата на советот. Членовите на советот на овој начин го искажаа револтот за, како што рекоа, политичкиот прогон и апсење на македонските патриоти кои се товарат за тероризам и загрозување на уставниот поредок на земјата по настаните во Македонското собрание, што се случија на 27 април. Советниците од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата велат дека во зависност од политичките случувања во иднина, ќе заземат став за понатамошната работа во општина Берово. Од друга страна, за претседателот на Беровскиот совет Јован Матеничарски, ваквата одлука на советниците од ВМРО-ДПМНЕ е неодговорност кон сопствените гласачи и граѓаните на општина Берово. Значи, притворот и одговорноста на криминалните дејствија треба да ги решаваат надлежните институции и судовите. А тоа нема никаква врска со точките на дневен ред кои денеска се на седницата на Совет на општина Берово. Инаку, на денешната седница на Советот имаше вкупно 36 точки, меѓу кои годишни извештаи на неколку образовни институции и програми за работа за наредната година за општината. Истите беа разгледувани без присуство на опозицијата. Претходно пак од истите причини членовите на Советот во Ресен најавија бојкот на работата на Градското собрание. Додека пак советниците на ВМРО-ДПМНЕ во Вевчани поднесоа колективна неотповиклива оставка.